Изводите од матичната книга на родени на кој на местото на државјанството стојат коси цртеке заминат во историјата велат од управата за водење матични книги по реакциите на дел од граѓаните. Од управата објаснуваат дека се работело за привремено решение додека се спроведе соодветна процедура во електронскиот систем за издавање изводи од родени, венчани и починати, но дека тоа повеќе нема да биде случај и дека на местото на државјанството ќе стои македонско цртичка граѓанин на Република Северна Македонија. Во врска со ваквите досегашни издадени изводи да објаснуваат. Во полето државјанство кое е задолжително во изводите од матичните книги на родени, венчани и умрени, при негово пополнување се пишуваа коси црти за лицата кои се родени пред усвојување на конечната спогодба, уставните амадмани и уставниот закон, односно за лицата родени до февруари месец 2019 година, додека за децата родени по февруари 2019 година во графата државјанство им се пишува Република Северна Македонија. Сепак, по исправката, за сите ке пишува «Државјанство, македонско, граѓанин на Република Северна Македонија». Во член 3 од Преспанскиот договор пишува дека националноста на втората страна ќе биде македонец, цртичка, граѓанин на Република Северна Македонија, како што ќе биде запишано и во патничките документи, а Грција ќе го признае државјанството на соседната земја како македонско, цртичка, граѓанин на Република Северна Македонија. Од управата за водење на матични книги пак повикувајќи се на член 2 став 3 од уставниот закон за спроведување на амадманите од 33 до 36 на уставот на Република Северна Македонија да објаснуваат дека во графата државјанство во изводите за родени, венчани и починати издадени пред и постапувањето во сила на конечната спогодба помеѓу Република Северна Македонија и Република Грција треба да биде пишано македонско цртичка граѓани на Република Северна Македонија и дека истото е дел од преспанскиот договор.